Кочанското здружение на пензионери предновогодишно ја организираше денешната средба на најуспешните спортисти кои на државните натпревари освоија златни, сребрени и бронзени медали со градоначалникот Николчо Илиев. Притоа претседателот на здружението Ѓорги Серафимов искажа благодарност за поддршката што ја добиваат од градоначалникот и локалната самоуправа, потенцирајќи дека таа е од заеднички интерес. Големината и овај успех, ја мислам, и за нашето здружение, и за општината, и за сите луѓе, па верувам и за раководството на општината, тие се посебно задоволство. А масовно се гледаме преку општински спортски игри, дека собираме стотина, 120 души. После имаме меѓуогранични првенства, имаме турнир најјак во Македонија меѓу четири здруженија кои што се во врво на за спорт во Републиката. Тоа го секој пат правиме уочи на Републичкото првенство. Градоначалникот Илиев уште еднаш ја искажа подготвеноста заеднички да се решаваат сите потреби и проблеми на пензионерите, за да им се создадат услови за што подобар живот и постигнување што подобри резултати на сите полиња. По фотографирањето пензионерите спортисти се дружеа и правеа планови за новата сезона на спортските натпревари на локално, регионално и државно ниво, со цел постигнување на уште подобри резултати.